Почитуваните, община Струмица е сгрозена от вчерашната реакция на ВМРО ДПМН за пресконференцията, на коя я информираше явността за скратените блок дотации за детска защита от Министерството за финанси. На вчерашната пресконференция прашанията не бяха поставени нито от СДСМ, нито от Парталов Кирил. Ако внимателно я следете пресконференцията, прашанията бяха поставени от община Струмица како институция, до държавните органи како институции, а преце владата на Република Македония. Со реакция от ВМРО ДПМН се потвърди дека Република Македония е целостно партизирана държава. Сите институции се во ръцете на оваа партия и работат како што диктира нејзиното ръководство. Нема почитување на закони, нема правила. Како што ќе каже ВМРО ДПМН, така ќе биде. Без трам и грижа на совест, ВМРО ДПМН вчера си дозволи да реагира, иако на нашата пресконференција воопшто не беше повикана. Община Струмица, реагирајќи за намалување на блок дотациите, побара одговори од надлежните министерства и пред се владата на Република Македонија. Но наместо одговори од таму, со реакција се јавија од ВМРО ДПМН. Замислете на која дереже се спушти оваа држава, кога ВМРО ДПМН одговара во името на надлежните министерства и владата на Република Македонија и информира за распределбата на блок дотациите со ребалансот на буџетот. Дали ова значи дека ВМРО ДПМН го крои буџетот на Република Македонија, врши ребаланс и располага со парите од народот, со парите од граѓаните? Вчерашната реакција потврди дека е така. И зошто по нашите јавни прашања молчат владата и ресорните министерства? Не знаат што да одговорат или пак не смеат од ВМРО ДПМН кога се во прашање Струмица и Зоран Заев? И на крај уште еднаш ке повторам. Община Струмица на вчерашниот прес постави јавни, јасни и прецизни прашања на кој начин и зошто е намалувањето на износот од блок дотациите за згрижување и воспитание на децата од община Струмица. Овој пат се надеваме дека одговорите на овие прашања ќе ги добиеме од надлежните институции.